Вкупно 6437 хектари во Кочанско поле се планирани да се засеат со житарици. Есенската сеидба досега е реализирана со само 25%. Најмногу ќе се сее пченица, и тоа на 3427 хектари, од кои 2942 им припаѓаат на индивидуалните земјоделци. Досега се засеани 675. 2695 хектари пак се предвидени за јачмен. Сеидбата е завршена на 475. Рж ќе се сее на 60 хектари, од кои веќе се засеани 15, а афион е посеан на 5 хектари од вкупно планираните 20. Останатите отпаѓаат на други култури. Обилните дождови што паднаа во Кочанскиот регион исклучително поволно ќе влијаат врз есенските култури, иако сѐ уште не се задоволени оптималните потреби за влага во почвата. Дождот ќе овозможи нормални услови за површинска обработка и подготовка за сеидба, како и поникнување на посеаните површини. Токму неговото отсуство е една од главните причини поради кои сеидбата доцни. Таа принудно почна во сушни услови на површините каде беше овозможен влез на земјоделската механизација, за да се запазат оптималните сеидбени рокови. Вода во подлабоките слоеви на почвата нема, а тоа се клучните резерви за успешно навлегување на посевите во услови на презимување. Евентуални нови врнежи би го намалиле дефицитот на влага во почвата уште повеќе, но без оглед на тоа, стабилното и суво време ќе овозможи непречено изведување на сеидбените активности.